Да, продолжуваме со емисијата, туку го имаме Илија Јовановиќ од Сдруженијето Градиме иднина. Господинот Јовановиќ веќе подолго време се бори за правата на децата питачи, но и за сите други деца кои се на некој начин обесправени на улиците. Сега тој го проширува својот проект, ќе зборуваме и за тоа. Господине Јовановиќ, прво за оној примерен кој ви беше за вашата примарна активност да ги тргнете децата питачи од семафорите, од улиците. Веќе велите дека сега успеавте да издействувате да се направи протокол за постапување за децата по улица и тоа во координација со институциите заедно. Кажете ни за што се работи, што е тој протокол, што предвидува, кој ќе го имплементира и она што е најважно, како ќе се ефектуира на крај. Најпрво благодарам на поканата, поздрав до вас, до цела екипа на ТВ24, во сите градови каде што ме поддржува, мора да се заблагодарам. Исто се вклучија во овој проект општина Куманово, Пивара Аде Скопје и градот Скопје, каде што веќе се вклучи да го помогне овој проект од 6 месеци, каде што и продолжуваме понатака. Поздрав до сите гледачи, до цела Македонија, до сите граѓани, каде што веќе подолго време ги запознавме. Протоколот, за жал, во Македонија беше 12 години чуван, овој протокол беше чуван во фиока 12 години од 40 страници, каде што не беше изработен од стручните лица кои се од страната на сите државни релевантни институции. Значи, ние требавме голема прашина да кремеме медиумството, новинарите, главните уредници, каде што ја постојано ве молев и досеѓав и бев многу упорен за да дојдеме до целта да се најде еден протокол, односно да се најде каде, зошто стоел 12 години во државните фиоки, во сите релевантни институции, каде што ќе ги спомнам дополнително, и многу ми е драго што успеавме со институциите од страната на државата да го спроведеме овој протокол, да се спроведе и да се изработи стварно темелно со стручни професионални лица кои се од дејноста на социјала, МВР, здравство и правда и сите тие останати институции. Овој протокол се изработуваше во Маврово, каде што беше поддржан од UNDP, имаше присуство на релевантни институции од Министерството за правда, Министерство за внатрешни работи, две невладини организации, Министерство за здравство, правда, образование и сите ЦСР Скопје и од останати стручни лица од страната на центрите за социјални грижи. Макотрпна беше работата со составањето на овој протокол, го изработивме од 40 страници кои беше претходно не доизвршен, не изработен како што треба. Дадовме ние се од себе со стручните тимови, голем поздрав до стручниот тим каде што стварно дадо и се залага да го направиме во рок од 2 дена протокол. Кога се сака, се може. Ако медиумството не беше, новинарите и јас, зборот кој го дадов пред Господ, во медиумството кај новинарите и главните уредници, каде што пак се навраќам на ова, ќе ми извинете и кај граѓаните кои го дадов зборот, значи јас го дадов зборот дека ќе ја тераме до крај работата, нема да се откажуваме. И јас стварно ќе кажам, стварно макотрпно беше и многу сум среќен и горд што од 40 страници овој протокол веќе се изработи со помош на сите институции на 21 до 22 страници, каде што во овој протокол успеав и граѓаните да ги ставам во овој протокол со помош на стручните лица, каде што одобрија да имат право и они да пријавуваат за доколку видат дете при злоупотреба или непознати сторители, родители или препродавачи на деца, доколку видат таков случај да имат право во полиција и брза помош да пријават, за да веднаш екипите на ЦСР Скопје во цела Македонија и Министерството за внатрешни работи, сите полициски станици, брзата помош да биде веќе вклучена и јавното обвинителство во цела Македонија и републичкиот јавен обвинител, каде што ќе имаме средба понатака да учествуваат во овој проект за да брзо се реализира чекорот за отстранување и одземање на деца. Добро, можеме ли да го објасниме протоколот, што всушност значи, што предвидува, што има во него? Вака, во протоколот има Министерството за внатрешни работи. Треба да се извршува службената положба. Доколку некој граѓанин или институција пријави, треба да излезат на терен со дежурен јавен обвинител од 24 часа со присуство на центри за социјални грижи кои се
одговорни за овој протокол. Министерството за здравство веќе и тој проблем го решава да ги прифати доколку се во тешка критична здравствена состојба. ЦСР Скопје, секој центар за социјални грижи од цела Македонија и Министерството за внатрешни работи, инспекторите за малолетни лица и нивна деликвенција на децата, каде што се соодредени категории дијагнози, каде што никого не сакам да повредам и да понижувам, они треба да постапат по барањето на граѓаните и на невладината организација, и доколку некои пријави треба да постапат за да се отстранат од питачење, да не се приведуваат во полициски станици, каде што секоја општина и Министерството за труд треба да обезбеди буџет од страната на владата, да се изработат посебни простории каде што ќе се однесат во соодветни услови, во соодветни простории каде што ќе има детско катче, да не се носи директно во полициска станица, затоа што сепак тоа малце тука највише го гледавме како да се реализира во секоја општина. Може да биде травматично за децата. Травматично и затоа што се носат во полициска станица, но тој проект беше поддржан од страната, мислам дека од УНИСЕФ, како што го зборувавме на проектот, но тој проект пропадна од неусогласување и неподдршката на секоја општина и на локално ниво, каде што секоја општина тој проблем треба да го решава, доколку има напуштен објект, касарна, да речеме, детска градинка или дел од детска градинка, бара УНИСЕФ обезбеди средства и донации, не знам баш на кој принцип, но верувам дека тоа еден ден ќе се адаптира и треба да се вклучат градоначалниците тоа да го одобрат и да го обезбедуваат и да го одржаваат во финансиски, во одржување на сето тоа, затоа што во цела Македонија кажав дека 2000 деца питачат секојдневно и се злоупотребувани, за тоа јас се борам за. Што понатаму, кога децата ќе се отстранат од улица и ќе се однесат таму, што понатаму? Ќе им се одземе веднаш на некој родителското право, децата ќе се сместуваат во тие институции, исто ќе се сместуваат веднаш по брза кратка постапка, да не се чека 2 години, него во рок од 24 часа да му се одземе по брза кратка постапка со сите релевантни институции како што јас ќе барам, да се одземе прво родителското право, таму каде што стварно ќе треба и каде што ќе се откриват многу работи, дека се злоупотребува, дека не е нивно дете, па да се докаже. Има многу процедури, многу канали во тој систем каде што се злоупотребуваат. Ќе се сместуваат во згрижувачки семејства, во мали семејни домови каде што сега функционираат во целата територија на Македонија, каде што нели се затворени домовите. Јас кажав и сите детски домови кои беа затворени да се отворат како згрижувачки семејства, како привремени сместувања, да работат стручни лица, кажав, педагози, дефектолози, медицински лица, психијатри и така натака, и да ја следат 24 часа нивната состојба. Ќе им се земе од родителското право, ќе се процени дали ќе им се даде или не, или ќе се остане детето во згрижувачко семејство. Ги поздравувам сите екипи од центрите за социјални грижи, Министерството што веќе се разбуди за труд и социјала и Министерството за внатрешни работи, полициските станици, ние веќе односно сите започнавме сложно со пружена рака, спроведоа веќе и започнуваат акции од крајот на септември, веќе започна акција за спроведување на овој протокол, да се отстрануваат питачи, да им се одземе родителското право, кривично да одговараат према законот за нарушување на службената на кривичното дело кое го сториле, дека злоупотребуваат деца, дека сите тие пари кои ги зимат, веќе и државата им ги одзема преку Агенцијата за одземен имот. Тоа одземање на родителско право по брза постапка, тоа претпоставам дека оде преку Министерството за труд. Дали тие се согласуваат со овој протокол? Дали и они ќе го спроведуваат, бидејќи доколку навистина биде така, тоа е интересна мерка, би било прилично ефективна мерка. Да, јас барав затоа што и они исто бараа, стручниот тим бараше по брза кратка постапка да се одземе родителското право, па да се направи проценка дали да му се врати, да привремено се згрижи во згрижувачко семејство, па да се работи, па да доколку дадат фидбек дека ќе се поправа, дека ќе најдат вработување, дека повторно детето нема да го злоупотребува, да го носат по питачење, да не иде во училиште, да не иде во градинка, каде што кажав дека 18.700 деца не се запишани во процесот на образование и во детски јавни установи, детски градинки. Јас се надевам дека ова ќе профункционира со
побрза кратка постапка да им се одземе родителското право, затоа што за 2 години и самото министерство и стручните лица од центрите за социјални кажа дека е предолга постапката за одземање на родителското право. Се надевам уште неколку средби кои ќе ги имам со министерката Тренчевска, ќе најдеме заеднички договор и јазик да се реши тој проблем, да се одземе по брза кратка постапка, децата да се згрижуваат во згрижувачки семејства, детски овие установи што се и така натака. Добро, што е со институциите, што е со Центарот за социјални работи, што е со МВР, дали тие ќе бидат поактивни во целата постапка, дали само ќе чекаат пријави од граѓани, дали тие ќе излезат малку поактивно на терен, бидејќи ова е состојба која трае со години, со децении, да не кажеме. Ја гледаме, сите тие институции ги гледаат и молчат пред сето ова. Дали ова ќе ги разбуди, ќе ги активира на некој начин? Веќе они започна, пак ќе кажам, ги поздравам со нашата иницијатива, со моето досаѓање и упорноста моја, каде што постојано нонстоп досеѓал, звонев и упорен бев и нема тука да ги оставам мирни. Не се откажувам и кажав дека не се плашам, ќе ја тераме до крај, сложно, тимски, заеднички работата во овој процес. Видете, секој граѓанин има право да пријави на 192 247 бројот кој е достапен до полицијата, ќе се има до сите центри за социјални грижи, еве го, ќе има контактите, телефони од сите центри за социјални грижи, каде што ќе ставаме мобилни телефони, јас ќе барам од Труди социјала да има секој мобилен телефон и да има веднаш дежурна екипа од сите центри за социјални грижи, затоа што ние прва смена ги чистиме, втората смена и третата јас продолжувам со дежурствата. Ние правиме сега извештаи, анализи, проценки, проверки, колку, каде, што и колку ги има. Правиме записници, од како ќе го направиме записникот со Министерството, со сите институции се договоривме да ги доставаме во писмена форма, со заведено архивско бројче од секоја полициска станица, од секој центар за социјални грижи. Они према нашата програма за работа, за постапување на овој протокол и на ова акција, ние што ја спроведуваме веќе 11 и пол месеци, каде што за скоро време ќе полнеме 1 година од реализација на овој проект, да ви кажам, они треба по нашите постапувања и појавувањето на граѓаните, они треба да излезат на терен и веднаш да постапат по службената должност, да постапат, да ги приведат, како што баравме, да не биде она неугледно, нехумано и така натака, да има присутен инспектор за малолетни деца, каде што ќе има 24 часа дежурен, ќе има полициско службено лице или во цивилка или во униформа, Центар за социјални грижи и дежурен јавен обвинител 24 часа, каде што ќе биде достапен дали да се одземе према Законот за кривично дело и кривична постапка. Јас во тој семинар каде што бевме во Маврово, мене ми се отворија дополнително уште 20, односно уште 18 месеци работа. И многу сум горд што бев присутен на тој семинар, што стварно видов дека стручно и професионално ја изврши работата, но дополнително ми се отворија многу активности за да и понатака продолжи, каде што ние веќе требаше да го привршуваме ова. Овој проблем што се соочува во Македонија со питачењето, самите граѓани си го направија овој проблем. Ја и нив ги обвинувам и сега ќе барам допуна измена во Законот за кривична постапка и кривична одговорност, бидејќи возачите и граѓаните се соучесници, ги подржуваат да им дават монети и да бидат зависници, а одбиват они работни места, молат Бога да најдат работа, не им се работи, ова им е најлесната заработувачка и профитна, како што кажав, едно дете од питачење и злоупотребува, и дете кои се злоупотребува, и чистачино зимат во износ од 30 до 45.000 денара на месечно ниво. 2.000 деца пута 3.000 или 5.000, 6.000 или 45.000 месечно на месечно ниво, гледате како ги манипулираат и ги злоупотребуваат. И јас кажав, тие средства не ги добиваат децата. Се користат за луксусен живот, за поубав живот кој живеат и од нас. Јас немам ништо против тоа, но јас реков до крај одам, ќе го истерам се додека последното дете не го отстранам од питачењето и кажав дека не се плашам од никого, ниту од мафијата, ниту од организаторите и нека дојдат, нека се спротистават. Јас знам на кој начин ќе се постапам према законот, према институциите, према државата, каде што ќе постапиме со адвокати и така натака. Да, оно вака кога
кога им се дава пари, тоа е ситно 5 денари, 10 денари, 20 денари, не знам колку, и ви се чини дека тие луѓе како да питачат да купат лепи млеко, дека ќе соберат 100-200 денари некако, но сепак се работи за прилично големи суми, дека тоа воопшто не е за занемарување. Второ, се работи за организиран ланец, не се тоа поединци, голем организиран ланец. Организирани групи, и дека всушност од тоа на таков начин се собираат многу пари. Да. Јас апелирам за тоа претпоставам дека граѓаните не се баш свесни. Тука перцепцијата не е јасна што се случува позади таа фасада на сиромаштија, беда и очај кои ја проектираат тие што просат, дека всушност за таа фасада се крие нешто сосема друго. Апелирам до сите граѓани, до сите пензионери, до целата Македонија, ве замолувам веќе последен пат, затоа што сега ќе барам нов закон, допуна измена за учество и прекршување на законот, ќе барам сите учесници кои ќе учествуваат и кои ќе дават монети, каде што дававме многу апели со помош на медиумите, престанете да им давате затоа што децата не ги добиваат средствата. Тие се во утрешниот ден или во денешниот ден пак се гладни, боси, необлечени, неизбајњати и немат нормален живот и немат тие стрекно детство. Јас се борам за правата на децата, не се борам за пехари, за титули, за награди, затоа што ова го работам со Божја сила и со поддршка на медиумството, ќе го истерам до крај. Апелирам, престанете да им давате, затоа што сега ќе барам од страната на јавното обвинителство, на сите институции во Министерството за правда, преку собрание, преку политички партии, да се допуни измени во Законот за кривична одговорност и учесник во давањето на монети, како што се во другите останати европски земји и развиените земји. Таму има глоба на казни. Доколку се види на камера дека дава на питач или на чистач, казните се од 100, 300, 500 до према нивните плати се одредени глоба казните. Значи, јас ќе барам сега од страната на МВР, на Труд и социјала да го издействуваме тој закон, да се допуни измени, кривично да одговарат сите кои учествуваат со глоба казна од 100 до 300 и 500 евра, па со тие казни ќе видиме како ќе се дали ќе се продолжи, дали ќе се зголеми или ќе се намали. Некој ова и ги иритира, кажуваат во наводници дека им сметало ова. Јас мислам дека народот само со казни ќе се свести и ќе се стави стоп на питачењето со ригорозните казни. Ќе го истерам тоа до крај и ќе им го докажам на целата јавност, каде што ќе се изборам тој закон во членот за кривична постапка и кривично дело и учествување во каде што ние самиот проблем си се заглавивме во тој процес на питачењето, ќе го истерам до крај и затоа што ги следам ја трендовите на сите земји и се допишуваме со многу кои ме поддржуваат во ова и они тоа го кажуваат. И мора нешто со казна да се направи затоа што толку апели да се дадени 11,5 месеци и 3 месеци се повлековме ние како невладина организација од дежурствата каде што ги имавме 22 часа на ден. Од 9 кој ни беше работното време до 3 часот наутро, каде што извештаите ги изготвувавме и утре дента веднаш ги достававме до полициските станици, ни тоа не успеа затоа што самите граѓани пак им дават и ги прават зависници од ова и веќе се вратија во истите раскрсници, булевари, пред банки, пред маркети и така натака, но јас тука не застанувам, не се откажувам. Јас себе еден апел ќе дадам до господинот Оливер кој ветуваше дека ќе се спроведе, дека ќе постапат. Немам против никого, ни еден министер. И нема ни да му подклекнувам на колена. Ве замолувам да ја вршите својата позиција. Тоа што го ветивте пред мене, при средбите кои ги направивме пред повеќе од неколку месеци, министерката Тренчевска, сите центри за социјални грижи, сите директори, наместо да седете, да командувате, да се извршува ова или тоа, станете од канцелариите, излезете на терен и работете теренски. Ја замолувам Тренчевска, давам апели до сите центри, до директорот на Скопскиот центар, каде што рече дека повеќе тимови. Една мобилна екипа во градот Скопје на сите големи општини не може да постигне за отстранување на питачите, затоа што во Скопје имаме над 250 секојдневно кои питачат и една мобилна екипа на многу одредени локации не може да постигне центарот колку што има капацитет полицијата. Ние, јас кажав дека имаме центри за социјални грижи, имаме вработени лица, молат Бога да најдат работа, седат во канцеларии, не работат. Во европските земји кажав и во сите останати земји во целиот свет, центрите служби и социјалните ја извршуваат службената положба и им го одземат родителското право. Нема голем број на питачи, има одредени бројки, ги знаат они кои. И исто апелирам до
Црвен крст до пунктот на Момин поток, соберете си ги 300 бездомници кои питашат во територијата на градот Скопје и во цела Македонија, каде што ни се маркирани во целиот град Скопје, приберете ги затоа што сега доаѓаат студовите и местото не им е тамо. И јас апелирам до владата, до Ковачевски, до министерката, до град Скопје, до Црвениот крст на град Скопје, ве замолувам, направете добра програма, стратегија, план како ние што изработивме протокол, бездомниците да имат најповолни, најхумани услови, затоа што и они жал ми е што се во таква средина, што се наоѓаат во таква позиција, затоа што имале и средни нормални животи, и средени бракови, се разочарале од животот, од нивните проблеми, во бракот, во семејството, каде што тие се по нечија вина на улица и оставени сами на себе, затоа што мене ми се случувало при истражување 2-3 лица да ги најдеме починати од самите бездомници, да пријаваш на 192 и да го видиш ти струполен во 3-4 часот наутро, каде што јас само го пријавав случајот и се повлегував во тоа, затоа што јас апелирам, ги замолувам сите центри, целата државна институција, сите органи ние ги имаме, молат Бога да работат, не им се работи. Дајте, работете ја за да истераме државата и овој проблем и да ставиме крај на питачењето на мафијата, каде што реков и дека не се плашам од организаторите и од големиот ланец. Министерството, полициските станици, полициските службеници ги знаат кои се, но они тоа им го дозволуваат и самите питачи, и самите чистачи, а нас вика полицијата не држи, вика, нас полицијата ни одобрува, дајте, викам, кажете ми кој се, што се, да заведеме изјава на нотар, па да поднесеме до внатрешна контрола на МВР и на полициските станици да видиме кои се тие, затоа што јас кажав, самите кажува дека и дел од тие пари они зимат само за да ги остават на семафори и како ќе кажеме ние дека во наводници полициското униформирано лице не ја врши или ја врши позицијата, а дел од тоа зима. Па токму тоа ве прашав пред малку кога го објаснувавте протоколот, дали институциите со кои вие комунициравте се согласуваат дека ќе бидат поактивни самите тие, не вие како здружение да дежурате и да барате или граѓаните, Така. дали самите институции ви кажаа, дали имате некаков фидбек дека поактивно ќе се вклучат во решавање на Они веќе започна, господин Сејат, еве ќе ги запознам граѓаните, крајот на септември започна во градот Куманово, започна во градот Кочани, започна по моje барање Струга, Кичево, Охрид беше шпицото оваа сезона, најмногу за питачењето, Дојран исто, ги пратиме ние сите состојби, полицијата, инспекторите за малолетни деца и ЦСР Скопје и цела Македонија, односно центрите за социјални грижи, веќе започна од месец октомври интензивно да работат, веќе од Булевар Србија према Ново Лисиче, Јане Сандански тука кај исто аеродром тука 3, односно тука кај Скопјанка, тој дел го чистеа затоа што ја им ги давам извештаите, имаме сериозни проблеми каде што не можеме да но за нив посебна програма правиме како да се постапи најсоодветно хумано човечки да се отстранат, спроведено и во територијата на град Скопје, но тие истите пак повторно се враќаат. Затоа ние, зошто јас ќе кажам уште ова на крајот, да не многу ја завлегуваме работата со казните, откако ќе почнеме, буџетот ќе се полни со средства, повеќе ќе има и нови работни места, ќе има повеќе контроли и јас барам не само прва смена да има полициски патроли ова 24/7, да има и верувајте дека за месец дена во ниту еден град ќе нема питачи, ќе нема злоупотребувачи, организаторите побрзо ќе се приведат, ќе им се даде мерка притвор каде што во рокот за кратко време да им се одреде мерка притвор со одобрение на јавно обвинителство на проценките на институциите и така натака. По сето тоа, ако се постапи, ние за месец дена ќе го решиме и до крајот на животот ќе го решиме, откако глоба казните, кој ќе почне буџетот да се полни, кој ќе се отворат нови, да речеме, мобилни екипи или специјални единици на МВР, каде што ги имаме како лавови, тигри, ЕБР, брзи интервенции и така натака, верувајте дека со сето тоа кој ќе се наполни и самите граѓани ќе се свестат, иако уште спијат, не се свесни и се уште им дават и повеќе ги прават зависници, а не ги прават да бидат работоспособни, каде што и детски живот веќе е загазен на таа категорија. Јас кажав, градиме иднина, сите тие кои ме поддржуваат и ме помагат, поготово најмногу медиумството, премногу се заблагодарува, ја тераме до крај уште 18 месеци, каде што има
премногу работа во овој проект и не е само кажав да помогнат фирмите. Фирмите е убаво и медиумите да помогнат. Да имаме гориво, да ја пратиме целата состојба, затоа што ние со овој процес ја следиме и полицијата колку работи, и службите колку ни работат. Затоа и многу не сакат и се повлековме 3-4 месеци, ја контролирав и ја следев. Се разочарав од полицијата, од полициските станици, од центрите за социјални грижи, каде што со Тренчевска ги спуштивме копијата, рековме дека ќе тргне работата, јас се разочарав. Јас пак ќе кажам, Тренчевска почитувана министерке, те почитувам. Било кој да е. Дајте повеќе мобилни екипи во Скопје, треба 24/7 да има мобилни екипи, да не поддржат граѓаните, да не им дават, со тоа највише ги казниме, ќе се намалат и дежурствата и проблемите и оставете на институционално према овој протокол веќе ќе работат и ќе постапат. Овој протокол градиме иднина, ќе го достави до сите општини во цела Македонија, каде што ги има околу 85, до локалната самоуправа, до советите на град Скопје, до сите председатели, до сите политички партии, до сите компании, до сите наши спонзори, до сите медиуми, веќе е доставено и до сите поединечен новинар овој протокол е поставен. И пак им се заблагодарам на целиот тим кој стварно успеавме после 12 години овој предмет, медиумите и градиме иднина и граѓани го извадија овој протокол да го изработат, каде што беше чуван и за 12 години кои проблеми ги имаме, мораше некој да го извади од фиока, кажав, имаме државни институции и органи, молиме Бога да работиме, не ни се работи. Јас ќе кажам пред јавноста, не се тепам за лидер или премиер да бидам, им докажав како треба да се работи. И барам од сите институции, од сите министри, и идни, и претходни, учете од мене како се работи во државата. Ако се сака, се може. Ние имаме прекрасна златна држава. За жал, уништена држава. Да. Не сакам да навлегувам, ви благодарам на се. Во однос на информациите кога зборуваме за децата кои питачат или за децата кои се злоупотребени, има една особено вознемирувачка, грозна информација, вие ќе ја кажете, веројатно сте ја слушнале, дека оние бебиња кои ги употребуваат питачите и кои цело време спијат, и навистина е чудно како може бебе цело време да спие и во зима и во лето, дека тие бебиња се успиваат со некакви недозволени супстанци, па дури и со наркотични средства. Имате ли вие таква информација? Имаме информација. Жално е, јас како родител, затоа и се борам за правата на децата, а да сум министер на повеќе институции и премиер да сум, ја прво би ги осудил организаторите доживотно да не излезат од затвора, а и ќе го направам тоа, со последните сили ќе го направам и ќе им го докажам на граѓаните, местото име прво на нив во затвор. Да се свестат колку детски животи секојдневно уништуваат. Бидејќи тој живот е, да се разбереме, уништен од почеток. Да, од бебе веќе предодредена судбината е уништена. Користат наркотични средства, го знае министерството, го знае министерот Оливер, го знае сите претходни министри, дури и доктори ми кажувале дека со наркотични средства се другирани, успивани со лепила, тоа го потврдуваат и здравствените установи, каде што јавно по медиуми е пишувано и тоа е исцрпено од тамо. И со неколку доктори што биле директори на токсикологија на сите тие клиники каде што ги превземаше брзата помош по барање на налог на полицијата, на центарот, да се спроведе директно во здравство, да им се пружи лекарска помош и тоа е веќе воведено во протоколот. Самите анализи, самите испитувања од урина, од крв и сите тие лабораториски испитувања према детето е во тешка здравствена критична состојба и околу 1500 се во тешка здравствена секојдневно. Е зголемена, мислам дека до 2-2.500 е зголемена бројката, каде што самите родители ги тепат, не ги пуштат да идат да ја прегледат нивната здравствена состојба. Дури во протоколот беше ставено секое дете кој ќе се најде веднаш да отиде во здравствена установа со присуство на државата, на сите државни органи, детето да се прегледа, да му се пружи лекарска помош, да нема право родителот да го одземе, државата да има ингеренции на него, прегледност и да нема одземање се додека со присуство на полиција и полициско лице да не се одземе, затоа што пак истото дете се наоѓа во семафорите и ова. Кажав дека многу мајки ги успиваат со лепила, дека подолго време спијат на семафори, еве ги сега зимскиот период доаѓа -20,
минус 25, може и поголемо да дојде на минус 10, верувате дека ние со истиот проблем се соочуваме и ги знаеме локациите каде децата се успивани, према Патозана кај Косово, Момин поток, према Босна Херцеговина, према Чаршија, Бутел, и ќе го поздравам Министерството за внатрешни и полицијата што веќе спроведовме по мое барање, јас барав ПС центар Битпазар, инспекторите за малолетни деца спроведоа акција према Чаршија да приведуваат питачи. Баш минатата недела имаше приведување на такви лица затоа што Чаршијата ни е најголемиот прегледно со питачи и злоупотреба на деца, дури и успивани мали повозрасни деца од 3-4 години држат бебиња успивани. Јас нонсенс викам, не е логички дете да биде во заспиена позиција, пошто детето си менјава према периодот, ја кој ги читав за ова на 2 сати, на 3 сати преспива, не може па се нонстоп буди. да спие. Нонстоп од 8 до 12 сати. Дури мислам, не знам кој алкохол истражував, со водка на крај ги успивале за да не се примети од тоа, али пак анализите и истражувањата, лабораториските испитувања кажуваат од здравството дека се користело наркотични средства, лепила охолепак, неостик. Јас еве ќе кажам, ќе поднесам барање до Државен пазарен инспекторат под 15 или 18 години на деца да не им се продава лепила од сите пазари. Ќе отидам до занаечиското друштво на пазарите и овие тезгите што се да им се забрани на малолетни деца под 15 или 7 3 до 5 години да не им се продават лепила затоа што оние од тамо најлесното, а тезгите тоа им го нудат и им го дават, но јас ќе барам и самите продавачи да одговарат затоа што и тие учествуваат, им го дават лепилото, а они полесно доаѓаат до заработувачка затоа што средствата кои се питачат се користат за наркотични средства, марихуана, хероин, лепилата кои се купуваат по пазарите. Јас ги кажав дека апелите се доста јасни, доста доволно, им благодарам на сите. Само јас ги замолувам граѓаните, ако сакате овој протокол да го успееме, ве замолувам, престанете да им давате, дајте да почнат институциите да го решават, каде што веќе започна со приведување, со благи мерки, со одземање на родителско право, кривична одговорност, и кажав дека јас од ова не се откажам затоа што град Иднина има уште 18 дополнителни месеци за работа, каде што сега ние деновиве и неделава ќе ја спремаме програмата за нашите активности. Таа програма ќе биде доставена до Труд и социјала и до сите полициски станици и МВР, како ќе постапиме заеднички да ја следиме состојбата и они да ја извршуваат положбата. Апелирам до сите командири, до сите полициски службеници да ја извршувате позицијата, да ја работите работата како што треба, униформата не ја зацрнувајте, не ги заштитувајте, не ги оставајте, бидете хумани како што треба и да се врши позицијата, затоа што тоа ви е службена положба и тоа ви е парчето лепче каде што треба да го извршите, да имаме една безбедна, една добра, функционална и да оставиме на сите посетители од целиот свет кои ја сакат Македонија и ја посетуваат, туристите да имат една добра слика дека барем едно нешто во една скромна, мала, сиромашна држава, бар нема питачи ова. За жал, еве, за 4 месеци неработењето и недомакинското на институциите, на центрите на Труд и социјала и полициските станици за 4 месеци ни се вратија секојдневните питачи, секојдневните чистачи на автомобили, но јас пак давам се од себе со неколку лица кои се вклучени, ми алармираат дека тамо и тамо ги има лицата, ги отстрануваме, но ги замолувам граѓаните да припазуваат на самите питачи и автомобили затоа што тие имаат со нив ладни оружје, од штрафцигери, скалпери, ножеви и така натака, мисла дека нешто ќе им се случи или ќе ги нападне, и ќе барам од адвокатската комора затоа што некои адвокати ги држи за да профитират и од нив, бидејќи учествуваат во многу сообраќајни незгоди, да се удира, да намерно скокат на коли и веќе се према автокоманда агресивни многу, баш ги пратев, ги евидентирав, правев записници, значи автокоманда најмногу ги замолувам граѓаните да припазуваат и кај Мавровка, затоа што сите тие учесници кои се тамо и кои питачат и чистат се врзани со адвокати за да земат дебели оштети, но тоа ќе го откријат дополнително институциите и јас ќе барам од комората на адвокатите да се даде едно известување дека од тие нечесни и прљави работи да ги тргнат рацете и да им дадат бар некој добар совет и бесплатна правна помош, затоа што ова категорија е заштитена и има каде да се обратат, но јас кажав дека
улицата е најлесната заработувач како со проституцијата, продавањето на дрогата и така натака. Да, од септември најавувате нов проект, тоа е заштита на деца на случаи во кои има семејства, се случува злоупотреба, малтретирање и запуштање на згрижените деца. Го најавувате овој проект, можете ли да не кажете тука зашто се работи? Да, тоа на кратко ќе го промовираме, пред се пак ќе кажам ви благодарам на поддршка на сите најнови проекти и се уште имаме проекти. Видете, јас како поранешен штитеник и на деца без родители од затворениот 11 октомври каде што го нема детскиот жагор, до ден денес ме боли кога гледам празен и без детски лик насмевка во 11. А добро, не ли е подобро вака да бидат во тие мали згрижувачки семејства или не е подобро? Подобро е, но како што имам информација и од тамо не се работи баш како се уште како што треба, но тоа дополнително сега во блиска средба ќе го спомнам со министерката да се направи една контрола, ревизија и на секој 3 месеци да спремат извештаи што е работено, во каква ситуација, затоа што ние ќе правиме сега анкети во училиштата, во кој ниво се наоѓаат децата без родителска грижа, дали се травматизирани, тепани, работено, неработено, имало вошки, гниди, имало и така натака, затоа што тоа кај нас го немало и не се случувало и јас работам од старите времиња, старите системи, нешто допунувам, изменувам, размислувам за идеи и визии сум измислен. И пак ќе кажам, сум за правото на детето, сакам да биде заштитено, да има бар среќно детство и да се истера на прав пат и тоа дете да биде конкурентен на пазарот, да биде образован, да биде со сите сертификати, со сите знаења, да оформи семејство и да не биде социјален случај или повторно да неговиот брак се руши, затоа што јас нема да дозволам тие вработени кои се грижат за нив да ги манипулират и да се играат како камењаите, фрлање и така натака, не знам. Видете, ние со анкети ќе доставиме до сите училишта, до сите детски градинки, ќе доставиме прашалник анкета на неколку страници каде што ќе бидат изработени од стручни лица, од медицински лица, од педагози, дефектолози, психијатри, адвокати, да го изработиме како протокол што го изработивме. Таа анкета ќе биде од 5 до 7 или 10 страници, мада ќе биде малце поголемо, еве и може и да го скратиме со стручните лица, што они ќе одредат и јас што ќе понудам и што ќе побарам. Со тоа ќе видиме на кој ниво децата се наоѓаат, колку се тепани, колку се малтретирани, што со нив се случува, каква е здравствената состојба, дали се наоѓа во тешка критична. Зборуваме за децата кои се во згрижувачки семејства, така? Затоа што ние имаме сознание и ова ми е животна желба, ќе го искоренам, ќе го откријам, затоа што згрижувачките семејства добиваат плата од страната на министерството. Јас си го кажав тоа на Тренчевска. И реков дека со тие анкети дека ќе откријам и ќе докажам дека деца се тепани и малтретирани, ама за нив ќе барам 25 години затворска казна, каде што му е нарушено детското право на детето од страната на згрижувачките семејства. Они сакат да згрижуваат деца. Знаете дека децата сејат идат необлечени, несредени, гладни, боси и самите лабораториски медицински испитувања ќе кажат и стручните тимови детето во каква состојба се наоѓа. Јас знам во каква состојба се наоѓаат. Но тоа ќе го докажам со сите тие анкети, со сите тие истражувања и ги замолувам сите доктори да ја пружат бесплатно, хумано, како општествена одговорност да им помогнат на секој дете без родители во било која здравствена положба се наоѓа, да му помогне за да биде здрав како и сите деца што се здрави. А со таа анкета ние сакаме само да отвориме очи и уши во каква состојба се наоѓаат, колку им работат тие згрижувачки семејства, дека ги тепаат, одредени семејства, дека ги малтретираат, дека си градат викендици, куќи. Вие се извинувам, ги имате овие информации? Имате до вас стигаат вакви информации или само претпоставувате? Не, ги имаме со помош на одредени граѓани кои анонимно се јавува и ги пријавува кај нас дека децата ги тепат, ги малтретираат тоа и дека се претпоставам нивни соседи, луѓе кои живеат. Добро е што ме повлековте. Јас многу апели давав и за тоа. Ги замолувам граѓаните затоа што ние медиумот и невладината и сите тие сме сервис на граѓаните за да ги подобриме и направиме уште подобри условите како што го направивме протоколот. Јас ги замолувам, доколку сакаме сите заедно да го постигнеме ова, ги замолувам сите граѓани. Тамо каде што има во цела Македонија згрижувачки семејства, доколку имате сознание, ќе бидете заштитени од мојата страна и анонимно нека ќе си остане ова.
Само јас барам целосна поддршка да ми дадете информации на која адреса се наоѓа, кој град, каде е населено место, каде живее, каде се депани, каде се малтретирани, што се случува со нив, дали доволно се грижат или не се грижат. Ние откако тоа ќе го добиеме, јас ќе се обратам после до адвокати, ќе ангажирам волонтери кои ќе се вклучат, ќе барам од адвокатската комора, ќе вклучам стручни лица од страната волонтери, не од Центарот за социјални грижи, ќе вклучам и фидбек и од едната страна и од другата. Двете страни да видиме што ќе кажат и во каква позиција се наоѓа детето, дали ние сме во право или они се, затоа што една страна во оваа ситуација не може само Центарот да каже или стручните лица од страната на труд и социјала. Да. Колку повеќе мислења, колку повеќе стручни лица, толку е подобро за детето. И не само за детето, но кривично ќе барам да одговарат. Платата што ја земале, да ги врати сите назад средства во труд и социјала, граѓански пари се тие за да се грижа за децата, а не да ги манипулира и да си градат викендици, детето дом да нема возачка дозвола, да ми гладува, а нивното дете да полага возачки испит, да иде на англиски и така натака, затоа што и тоа го имаме слушнато и кажано од страната на пријавителите. И затоа јас ги замолам граѓаните, доколку сакате во овој нов проект да ми помогнете, само дајте ми информации, насоки, ние знаеме како ќе постапиме, но јас кажав дека ќе барам кривично да одговарат, парите да ги вратат, затворска казна до 25 години за тепање и малтретирање и злоупотребата на децата, а самите анкети кои ќе ги достави градиме иднина на неколку страници изработени од страната на стручните лица, веруете, самите анкети ќе докажат и мора директорите да тоа го извршат и го прифатат нашето барање да видиме во каква состојба стварно се наоѓа, затоа што ние децата сакаме да ни бидат во образовниот процес, да напредуваат, да основат семејства, да не бидат штета на државата, да не бидат социјални случаи и да не се враќаат назад. И ги замолувам сите родители, до сите граѓани, кога славите роден ден на своето дете, земете го детето дом да се прилагодува на таа адаптација. Никош не го омаловажувате, да го игнорирате, да детето да биде социализирано во сите, затоа што има многу школи и ги поздравувам, им слават роден ден на тие деца, ги облекуваат за полуматурски, матурски, на фризери ги носат, очни прегледи и така натака. А добро, овие деца што се во згрижувачките семејства, претпоставам дека Министерството за труд има обврска да ги посетува, да ги контролира, има таков механизам, има ли начин тие деца сами да кажат, да се пожалат што им се случува, се разбира тие што се поголеми што може да кажат? Децата знаете кога тоа го кажуваат, откако ќе ја напушта таа институција. Еве јас не сакам да кажам. Со тврди предмети биле деца, сум ги носел на лекарски прегледи, ги доведоа до да не гледат и слепи да видат, каде што јас застанав позади една особа да се спаси нејзиниот живот со помош на граѓаните и здравието и видот. Тоа јавноста го знаеше. Од згрижувачко семејство? Од згрижувачки семејства, да. И добро, Министерството не реагираше на сето тоа? Тогаш детето беше даден во дом и беше стара приказка. Но за цврсти најдени нови докази, делото никогаш не застарува, затоа што го читав Законот за кривична одговорност и постапка, доколку се најдат нови докази, делото се започнува одново, каде што ние ќе ангажираме, иако е застарено тепањето, малтретирањето, ама траумите и медицинските анализи, докторите и психијатрите и службите ќе кажат во каква ситуација е и во каква се наоѓа и ќе бараме кривично да одговарат. 5, 7, 10 до 25 години затворска казна и тоа ќе биде поука за сите згрижувачи. Јас еве ќе кажам, 1 јуни е ден на згрижувачките семејства, ќе ве проверувам, ќе ве контролирам со помош на граѓаните, сакајте ги децата, гушкете ги како да се ваши, не да само да ги гледате платата која земате во износ од 18 до 20 или 22-3 динара, а ми глумите пред јавноста на 1 јуни дека ние децата од дом, ние вака. Не ги сакате вие. До ден денес како што ги викате копилиња, Господ ќе ве казни, тоа мене ме боли, јас за нив ќе застанам и до крајот ова ќе го истерам се додека не го изреализирам. Или работете со нив, или сакате ги како што треба, прифатете ги какви што се, без разлика кој не оставил и како ги оставил. И имало причина. Да се соочите со тоа, затоа што јас на друг начин ќе се соочам со вас. Да. Ви благодарам за се. Добро, господине Јовановиќ, останете тука уште малку. Ние се селиме сега во Охрид, таму почнува протестот против отварањето на новиот бугарски клуб. Имаме
тука уште неколку минути до крајот со господинот Јовановиќ, гледаме, значи, кај нас може да се каже дека никогаш не е досадно во Македонија, ми се чини, на било кој план. Дали е тоа во вашата дејност, каде што вие се борите за правата на децата, или еве на овој политички план, секогаш има нешто. Пред самиот крај, сакам да ја прашам за едно општо прашање во однос на, пред малку го начнавме тоа, во однос на целата реформа, на целиот проект за затварање на домот за деца без родители и за правење на овие згрижувачки домови. Што мислите вака за целиот проект? Дали е реформата добра, бидејќи и вие самиот сте биле во тој дом и самиот сте дете без родители? Што мислите сега од аспект на децата, дали е на нив вака подобро или како што беше порано? Да ви кажам, до негде е подобро, но најдобро ќе биде центрите за социјални грижи, Министерството за труд и социјала, стручните тимови, стручните лица од страната на социјала, да најдат програма, проект, начини како да се спаси бракот на тие деца и најдобро би било тие стручни лица, каде што го има ова во другите земји, да го спојат повторно бракот, каде што имат брачни советувалишта, за жал ги имаме, во наводници не функционираат. И затоа многу родители немаат право да го видат детето, да го добијат за време на викенд, тоа е актуелно и тоа го следам и го пратам. Најдобро би било, и апелирам до Тренческа, до сите тие министри, до сите тие директори, и идни и претходни, седнете на маса, дајте бракот да се спаси на тие деца, да се спуштат топките, копијата како ние што ги спуштивме за проектот Питачењето и така натака. Најдобро би било родителите, доколку има шанси, има мостови, има канали да се повторно сплоти таа ситуација, да не се остават родители, да не се разведуваат, да има помалку оставање на бракови, верувате, тоа многу подобро ќе функционира отколку детето да ја нема мајчинската љубов. Сега го кажам од аспект како родител на 3 деца. Ја себе и приватно, деноноќно работа. Од сите аспекти, да. Од сите аспекти, моите деца све ќе имат, ама децата во дом нема да бидат дадени или во згрижувачко семејство. Затоа што децата се дадени во згрижувачки семејства, молат Бога да земат дете, а законот за посвојување ги кочи, не ги дават децата и само земат самите посвоители, нудат мито, даваат за да земат дете од дом, каде што молат Бога дете од дом да земат, да згрижат, од друга страна најголемиот греф и пред Господ, и пред јавноста, и пред детето го прават. Не на таков начин. Ја на таков начин би ги казнил уште повеќе. Да не навлегуваме. Најдобро би било децата да останат со биолошките родители, да работат стручните лица, училиштата, образовниот систем, верувате, многу подобро така ќе функционира, да има помалце згрижувачки семејства, да има помалце домови, да не се оставаат децата. И ја еве апелирам до сите бракови кои пред да се растурат, пред да се остават деца во домови, дали е кај мајката или таткото, било кој има поеки врски или како кажува законот кажува дека останува кај мајката децата. Но треба еднакво да се споредат и двајцата да ги имаат и да работат со нив, верувате, многу подобро така ќе се функционира, затоа што многу повеќе имаме растурање на бракови во изминатите години, анкетите кои ги следев, и наталитетот се повеќе и повеќе опаѓа, повеќе деца не умират во болници, а не знам зошто, го прашувам здравството и сегашниот министер, сите директори на тие установи превземете поголема мерка и до сите доктори зошто тоа се случува, и ќе кажам дека домовите од една страна многу подобро функционира затоа што се знаеше кога стануваме, кога легнуваме, кога треба бошки и гниде да исчистиме. Сме биле активни во државно земјиште да работиме земјоделие, наше производство да има зеленчук, јагоди, вишни, праски, кајши, наместо да питашат, да просат околу населените места, околу Капиштец, околу 25 мај, Ранка Милановиќ и така натака, сите тие домови и во целата Македонија. И 120 деца кои беа во домот Битола, верувате, многу по-добро се функционираше допред неколку години. Од 98 навака до ден денеска многу ретко генерации да успеат како нас, да го совладеат и да ги надминат сите кризи во бракот, да обстане бракот, да останат децата во двете
во двајцата родители, да не се остават у дом, верувате, ние многу подобро функциониравме, затоа што јас кажам, во изминатите сите мои гостувања, каде и да бев, еден период воспитувачите и вработените со нивните семејства живееја во домот и ја имавме таа некоја фидбек страна, значи што е семејство, што е дом и што е во самиот дом. Многу повеќе активности имавме, затоа што децата сега се згрижени. Мене Министерството, Центарот ми потврдува дека нешто со нив се работи, се гледа. Образованието да бидеме, што ќе ја каже главната клучка, дали од нив нешто ќе биде и така натака. Не е само детето тај. Јас себе апелирам до сите бракови кои треба да се распаѓаат. А ако не го бива, пресечете ги. Да. Иначе едноставно кажано, размислете на детето. Да. Добро Мора сите топки, сите копија до некој ниво, доколку се има место, шанси и простор, смирете ја топката, спуштете ја топката, помалце све овие од страната на родителите и сите тие кои се мешат, повлечете се малце, оставете ја одлуката и размислувањето на родителите кои чекат деца на пат или веќе имат, да они одлучно ја решат одлуката. Ако ја бива работата. За доброто на децата. За доброто. Господине Јовановиќ, ви благодарам за ова гостување. Ви благодарам и на вас. И со овој разговор го завршуваме и ова студио 10. Почитувани, останете со нас, за бргу почнуваат и вестите, ќе се вратиме во Охрид, таму атмосферата е вжештена, ќе видиме што се случува околу протестите пред бугарскиот клуб.